Иве, сме назад во студиото затоа што е вистинско време да започнеме со првата денешна тема и да си ја најавиме нашата прва гостинка, т.е. соговорничка. Во самата најава споменав дека денеска е светскиот ден на оралното здравје, ден кој што е тука за да не потсети на некој начин колку е важно да се грижиме за здравјето на нашата уста и заби, колку тоа влие врз нашето комплетно здравје, иако понекогаш знаеме да го занемариме тој факт и да си речеме дека и не е толку страшно. Секогаш е поубаво, пред се поубаво се чувствуваме тогаш кога знаеме дека хигиената и внимавањето на тоа каква е состојбата во нашата уста, ако е добра, нормално, ако се грижиме во вистинска смисла за тоа, се чувствуваме и самите и подобро и поубаво. Така е, Јана. Прекрасна кампања, како што спомена и Јана, за да не потсети за тоа колку и како и на кој начин секако треба да се грижиме за нашите заби. Мене ме радува што секоја година е поголема свеста кај луѓето во однос на тоа како се грижат за своите заби, па токму и овој ден и ова наше гостување е со една единствена цел. Секако да ви укажеме и да ве едуцираме за тоа како треба да се грижите за забите и кои се најчестите причини секако за губење на забите и најчестите заболувања на забите. Денеска за таа цел со нас во студиото е доцент доктор Јулијана Николовска од катедрата за стоматолошка протетика при стоматолошкиот факултет во Скопје и доктор на науки од областа јавно здравство во стоматологијата. Докторке, добар ден, добро дојдовте и ви благодариме што прифативте да бидете дел од Македонија денес на овој убав ден кога се одбележува денот на оралното здравје. Добар ден, и јас би сакала да ви се заблагодарам за можноста која што ми ја укажавте да бидам дел од вашата емисија денеска. Истовремено би сакала да ги поздравам и на еден начин да им честитам на моите колеги, доктори по дентална медицина, како и на нашите соработници, стоматолошките сестри и забните техничари, кои што навистина неуморно постојано се бориме за подобрување и унапредување на оралното здравје на нашето население. Исто така би сакала да ја кажам и символиката зошто токму 20 март е одбран како ден, светски ден на оралното здравје, бидејќи бројот 20 има одредено значење во стоматологијата. 20 е бројот на млечните заби кои што ги имаат децата, а 20 потребност, неопходноста од 20 заби и тоа природни заби кај возрастната популација е карактеристична, бидејќи со тој број се овозможува функционална оклузија. Значи минимум 20 заби се потребни за да имаме функционална оклузија. Доколку пред бројот 20 се стави бројот 3 како трет месец нели март во годината, ќе се добие 32 заба, колку што би требало да има секој човек и некоја символика со нула кариес на крајот. Така, да, прекрасен начин. Да, сите овие интересни символики, зошто е токму тоа така. Орално здравје. Верувам дека е во ред да започнеме пред се од тоа што значи оралното здравје, доброто орално здравје, што значи, како изгледа кога се грижиме да го имаме. Значи, може би повеќето луѓе мислат дека орално здравје означува само состојба на здрави заби. Меѓутоа, како што и предходно мислам вие спомнавте, оралното здравје е интегрален дел од општото здравје на човекот и се повеќе представува еден од клучните елементи за чувството на добро состојба кај него. Па според тоа и дефиницијата која што ја дава Светската здравствена организација во однос на оралното здравје, говори дека тоа представува отсуство на орофацијална болка, односно болка во пределот на устната празнина и лицето, отсуство на орален карцином, лезии на меките ткива и вродени аномалии, како и отсуство на други заболувања на оралните, забните и лицево-виличните ткива. Што значи дека оралното здравје не значи само здрави заби, туку пред се треба да имаме и здрави потпорни ткива, меки ткива во устната празнина, да имаме отсуство на вродени аномалии и да немаме никакви заболувања ни во устната празнина, вилиците, гребените и лицето. Така. Препоставам дека правите она редовна статистика на тоа кои се најчестите урални заболувања кои што се појавуваат кај луѓето. И каква е состојбата моментално кај нас? Можам да кажам дека уралните заболувања представуваат едни од најчестите заболувања кои што го зафаќаат човекот, а од нив секако дека најчесто застапени се денталниот кариес и пародонтопатијата, односно заболувањето на потпорниот апарат на забот.
Се смета дека некаде 60-90% од училишните деца се афектирани токму од денталниот кариес, додека пак пародонтопатијата како болест на повозрастната популација се смета дека некаде од 5-20% од населението кое што е на возраст од 35-44 годишна возраст е афектирано од напредната пародонтопатија. Покрај овие две заболувања, исто така, карактеристично е тоа што се почесто се јавува и оралниот карцином. Неговата инциденца на појавување 1 до 10 жители имаат орален карцином меѓу 100.000 жители. Значи, не е нимала таа бројка. Или можам исто така да кажам дека помеѓу сите карциноми кои што се јавуваат кај човекот, оралниот карцином е застапен на 8-то место. И можам да спомнам дека ризик факторите кои што уште повеќе 15 пати го зголемуваат, ја зголемуваат причината за појава на орален карцином, се секако пушењето и консумирањето на алкохол. Така да во тој контекст би требало малку да се внимава. Оно што е карактеристично за орални заболувања е тоа што токму поради нивната преваленца на јавување и тоа што трошоците се многу големи за нивно лекување, затоа се смета дека претставуваат многу значаен јавно-здравствен проблем во многу држави, дури и во високо развиени земји. И во високо развиените земји, во поглед на трошоците кои што се одвојуваат во здравството, оралните третмани, третманите на оралните заболувања, значи се наоѓаат на 4-то место во поглед на одвојување на средства за тоа. Инаку устната празнина секако представува една влезна врата за многу инфекции, нели, во организмот, и само едни здрави орални ткива би можеле да се справат, да го спречат, нели, да се превенира штетното дејство на разните нокси. Значи, од една страна, интегритетот на оралните ткива во устната празнина, од друга страна, отпорноста на самиот домаќин, одбранбената способност негова, добрата орална хигиена и секако информираноста на пациентите за тоа на кој начин настануваат овие орални заболувања се еден од причините кои што влијат на здравјето на устната празнина, односно на оралното здравје. Тука некаде само би подсетила дека и нашите гледачи се добре дојдени да се вклучат во нашиот разговор и доколку се интересира да дадат свој коментар, може би и да постават некое прашање што е поврзано со денешната тема. Телефонските броеви веќе можете да ги видите испишани на екранот. Следно што сакам да ве прашаме, што всушност и кои причини најчесто доведуваат до нарушување на оралното здравје. Секој од нас има различни навики, веројатно и различен организам, имунитет, предиспозиции, слаби или јаки точки. Меѓутоа, не можеме нели да бидеме комплетно отпорни и ништо да не внесуваме во нашата уста. Понекогаш единствено со доброто орално здравје, вие испоменавте, поврзуваме начинот на кој што се грижиме за забите. Но тука и исхраната и други навики, така што ве молам од вас најдобро ќе слушнеме. Ќе повторам кои се најголемите непријатели и лоши навики што доведуваат до нарушено орално здравје. Така. Значи, пред се тука би сакала да споменам консумирањето, односно внесувањето на храна која што има, која што содржи рафинирани шекери, кои што се секако непријател број 1 за развој на денталниот кариес. И исто така, во овој контекст би кажала дека лошата орална хигиена, односно нечиткањето на забите, постојање најмалку два пати во ден, како што препорачуваат нели педодонтите, секако дека е една од основите за појава на ова заболување. Меѓутоа, сето тоа би било во ред и на прво место би кажала ненавремената посетеност на стоматолог. Значи, сето, на сите овие елементи би укажале матичните стоматолози, односно детските стоматолози, доколку од најмала возраст можна родителите ги носат своите деца на стоматолог и во тој контекст би ги упатиле на сите оние причини на исхраната, што треба да јадат, секако дека свежата исхрана, богата со минерали и витамини и механички доведува до отстранување на денталниот плак, како што е јадењето на свежо јаболко, морков и некои слични такви продукти, за разлика од смоки, чоколади и така натаму, особено доколку после нивното консумирање не се измијат забите. Исто така и неинформираноста пред се на родителите, па понатаму и на сите други нели
граѓани. Исто така е една од причините зашто се јавува тој кариес, бидејќи секој од нас, доколку знаеме нели на, зошто настанува кариес и пародонтопатија, секако дека навремено би одела ке својот стоматолог и би го посетувала. И не само навремената посета на стоматолог, секако и дека отсуството на понатамошни контролни прегледи и доколку се добри забите, исто така има влијание во настанување на оралните заболувања. Така. Честопати се случува кај луѓето после 35-та, 40-та година да почнат да ги губат забите. Дали беззабоста е болест и кои се причините за настанување на оваа состојба? Значи, беззабоста, било да е тоа делумна или тотално губење на забите, представува еден синдром на губење на забите, кое што во вилицата, било да е тоа во долната или во горната вилица, која што е карактеристична, како што рековте, за возрастната популација. Да. Најчести причини за губење на забите се секако денталниот кариес, кој што не е навремено третиран и кој што ќе се развие понатаму, ќе ги зафати и понатамошните делови од забот и на тој начин ќе нема да може да стоматолог да биде во позиција да се спаси тој зап, мора да биде екстрахиран. Значи, денталниот кариес е една од причините, потоа заболувањата на пародонтопатијата, односно заболувањето на подпорниот апарат на забите, исто така оралниот карцином може да биде причина за вадење на забите и секако травмите кои што можат да бидат една од причините за нивно губење. Губењето на забите може да биде минимално од 1 до 2 во една или во двете вилици, а може да биде и максимално со преостанати 1 до 3 заба во устата кога имаме субтотална беззабост и секако тотална беззабост кога немаме ниту еден заб. И сите овие состојби стоматологот, односно протетичарот, зависно од бројот и распоредот на преостанатите заби, како и од состојбата нивна во устата, одредува соодветна терапија, која што протетска терапија, која што може да биде најразлична. Веројатно најнесаканото нешто што може да ни се случи во устата е да бидеме без заби, особено ако тоа е резултат на немање доволно висока свест. Јас би побарала доколку е можно да ја видиме сликата која говори каква и во Македонија состојбата по ова прашање. Која е вашата слика? Секојдневно се среќавате со пациенти, нормално кои што имаат најразлични проблеми, но каде сме ние по ова прашање? Тоа веројатно и говори за свеста и нашите познавања, како се однесуваме према нашето орално здравје. Так. Значи, можам да кажам дека некаде преку 40% има повеќе земји, посебно тоа се однесува на земјите од источниот блок, односно поранешните социјалистички држави, имаат висок процент на беззаби пациенти кај населението над 65 годишна возраст. Во тој контекст и нашата држава, Македонија, во едно од испитувањата кое што го правевме, со моите колеги, гледаме дека во Република Македонија тотална беззабост има некаде кај 45% од населението над 65 годишна возраст, додека пак процентот на застапеност на минимум 20 заби и повеќе, значи изнесува само 24,1%, што е многу ниска вредност. Гледајќи глобално, на што укажува ова? Бидејќи старото население во наводници, како што се вели, поместена е нели животната граница и се повеќе имаме во популацијата застапеност на ова население на 65 годишна возраст и од тие причини сметам дека треба посебно да се обрне внимание на тој момент дека треба да се навистина делува на свеста на луѓето и да може да тие навреме ги превземаат одредени активности како би ги сочувале своите заби до крајот на животот. Овој процент, висок процент, се должи пред се на ненавремено применетите превентивни мерки, односно недоволната промоција на оралното здравје во минатиот период, што не е разлика, мислам, за разлика од денеска, што не е така. Така, да. Токму затоа и овој ден, денот на оралното здравје, кој што ете има за прилика да се им се укаже на сите граѓани како треба да делуваат на своето орално здравје, како треба да се грижат за своето орално здравје и навремено секако да ги спречат сите оние заболувања кои што може да настанат доколку не одржуваме правилна хигиена. На забите, секако. Кажете ми, колку луѓето превентивно доаѓаат, имаат стоматолошки прегледи и колку всушност превентивно може да се делува и да не се дојде до губење на забите, секако и до сите оние болести кои што се случуваат кај забите.
Вака, значи, превенција, кога станува збор за превенција, тоа не значи само дека се однесува на превенција во најраната детска возраст да се превенира кариесот. Кога станува збор за превенција, имаме три нивоа на превенција. Тоа е примарна, секундарна и терцијарна превенција. Што значи дека примарната превенција всушност представува спречување на некое заболување, значи воопшто да не дојде, да немаме никаков клинички третман, на пример да се спречи појава на дентален кариес. Секундарната превенција всушност се однесува во тој момент кога веќе е почнато некое заболување, почнат е некој кариес, меѓутоа да се интервенира клинички и да не дојде до негово понатамошно проширување, односно да не дојде до екстракција на забот. Додека пак терцијарната превенција се однесува на случај кога имаме екстрахирани, значи повеќе заби недостасуваат и во тој случај е необходна реконструкција на забалото со разни протетски надоместности, меѓутоа тие е необходно да бидат, таа рехабилитација треба да биде што поблиска до природното забало, односно до природната состојба. Па според тоа велам дека треба почесто да доаѓаат луѓето на контроли, односно превенцијата, како што гледате, е на секое ниво, на три нивоа, така што секогаш треба луѓето да знаат дека е необходно и покрај тоа што имаат здрави заби да доаѓаат на редовни контроли. На вистина е среќа да си има здрави заби, има луѓе кои што немаат и на 30 и на 40 години ни еден расипан зап и никаков проблем. Препоставам дека тука игра и генетиката улога во тоа, во однос на тоа колку се расипуваат забите. Има минерализацијата на забите, генетика, да сите тие фактори влијаат во поглед на здравите заби. Да, вие споменате дека тогаш кога недостасуваат заби во устата, мора нешто да се превземе. Преце, дали може да објасните што во нашата уста се случило и што тоа за останатите заби кои што ги имаме значи, кога неколку заби недостасуваат? Нели, секој заб си има своја улога и своја значење во нашата уста, па така понекогаш знаеме да речеме еден заб ми е изваден, нема никаков проблем, без проблем функционирам. Меѓутоа, верувам дека кога станува збор за повеќе, веќе тука настанува проблемите и повеќе ги чувствуваме недостатоците, проблемите во секојдневното функционирање, конзумирање на храна и така натаму. Што тогаш кога нели ќе дојде до недостаток на одреден зап, како да се сето тоа надокнади, кои се оние правилни начини, како да не дозволиме како да речам, многу заби да не недостасуваат, па тогаш да се свестиме јас сега нешто морам да сторам. Нели секој зап е важен. Значи вака, кога во нормални услови, значи кога ги имаме сите заби во устата или како што велиме кога имаме интактно забало, силите на звакопритисок кои што се развиваат во устата се пренесуваат од една страна преку подпорните ткива на забот на виличната коска и така се амортизираат, и од друга страна истите тие мастикаторни сили се пренесуваат по хоризонтален пат преку контактните точки на соседните заби. Е сега, кога ќе се извади одреден заб, ќе дојде до прекин на тој забен низ. И што се случува? Дејството на тие мастикаторни сили, како што ги велиме, или сили на жвакопритисокот, се уште повеќе се зголемени на оние заби кои што ги имаме. На тој начин, овие заби со подпорниот апарат го прифаќаат овој притисок до одредено време, меѓутоа, после, и тоа е така наречено физиолошко оптеретување, каде што ткивата реагираат формативно, настанува хипертрофија, меѓутоа, доколку не се надоместат изгубените заби и продолжи ова дејство, нели, понатаму, се случува да овие заби се преоптеретени, подпората попушта и забите почнуваат да се расклатуваат, а со тоа и побргу ќе го екстрахираме забот. Значи, доколку навремено не се надоместат изгубените заби со протетски помагала, може да се случи и да ги изгубиме и забите кои што ги имаме. Па не само што со протетските надоместоци се надополнуваат изгубените заби, тие истовремено делуваат и превентивно на нивното действување. Значи, покрај тоа, оваа преоптеретеност исто така може да со губењето на забите настанува и ресорпција на самиот алвеоларен гребен, бидејќи забот го немаме, така што со таа ресорпција понатаму нема да може, значи ќе биде уште потешко да биде прифатен на една состојба ако треба да се дојде до изработка на тотални протези, па немаме гребен, немаме можност за ретенција. Значи, исто така самите заби делуваат и на позицијата на алвеоларниот гребен кој што го имаат, а со негово губење нели се губи.
значи презервираат практично забите тој алвеоларен гребен да не дојде до негова ресорпција и секако дека со самото губење на забите, особено на катниците, доаѓа до поместување во дистално велиме према назад на долната вилица, со што може да дојде до појава на болки во темпоромандибуларниот зглоб, кои што се доста специфични, со истовремено намалување на вертикалната димензија, меѓувилична димензија, што значи дека долната третина од лицето ќе се скуси и на некој начин дава промени во изгледот или така наречен старечки изглед како недостаток на катните заби. Значи, тоа се се причините зошто велиме дека мора што понавремено да се реставрираат изгубените заби со одредени протетски помагал. Така. Јас ке се навратам малку наназад кога збориме за губењето на забите и како една од причините ја спомнавте парадентозата, парадентопатијата, меѓутоа ме интересира кои се останатите причини кои што може да доведат и други заболувања кои што се случуваат на забите покрај кариесот и парадентозата како едно од најчестите заболувања. Да, како што и претходно спомна, всушност покрај овие две заболувања исто така и оралниот карцином може да биде причина за за губење на забите. И тоа многу сериозна причина за губење на забите е тоа, потоа одредени травми на вилиците исто така предизвикуваат губење на забите, како и одредени вродени малформации во самата структура или градба на самиот заб. Предмалку ја споменавте во текот на одговорот болката. Болката е нешто кое што најчесто, без разлика дали станува збор за нашата уста и заби, воопшто за нашето здравје, тогаш кога ќе почувствуваме, тоа е алармот кога се прв пат го бараме решението за одреден проблем. Понекогаш така и со забите, знаеме да го игнорираме фактот дека имаме проблеми со одреден заб, не чувствуваме голема болка, но понекогаш е дури видливо дека мораме да отидеме на стоматолог и дека има некаков проблем. И во овој поглед, што вали вашето искуство, дали поголемиот број на пациенти всушност се обраќаат кај стоматолог тогаш кога веќе ситуацијата ајде да не претежок зборот, меѓутоа алармантна, има и болки, има и поголеми компликации, или пак можете да ги пофалите и оние кои што доаѓаат навремено, тогаш кога и било каква мала промена ќе почувствуваат, веднаш сакаат и имаат навиката да се обратат кај стручните лица. Така, значи можам навистина да забележам дека во последно време кај нашата популација на некој начин е порасната таа свеста за орално здравје на луѓето и се почесто доаѓаат поради контроли или поради одредени прегледи во порана фаза од развој на заболувањето. Значи, може би не може да се каже точно колкав е тој процент, мислам, меѓутоа видна е разликата на тоа што некогаш била и свесноста во поглед на оралното здравје и оно што денеска се случува. Секако за тоа придонесува и националната стратегија која што постои во нашава држава, а се однесува на превенција од орални заболувања кај децата од 0 до 14 годишна возраст. Значи, тоа значи дека не само, мислам, уште од најмали нозе покрај децата, нели и родителите се информирани и за начинот на превенција од овие заболувања и така натаму и информираноста што се може да дојде доколку се развијат и орални заболувања, така што сметам дека денеска навистина свеста е зголемена кај нашето население во поглед на поредовни и почести посети на стоматолог. Секако дека постои одреден процент на луѓе, може би повеќе во помалите места, каде што им е потешко достапен, макар што сите места во нашата држава имаат пристап до стоматолог. Сепак, во градските средини, мислам дека генерално може да се каже како еден заклучок дека свеста во поглед на оралното здравје е порасната кај нашето население. Так. Спомнавте дека од најрана возраст треба да се посетува стоматолог. Кога најрано всушност треба да го однесеме детето на стоматолог и дали со појавата на првите запчиња е знак дека веќе треба да го има и првиот стоматолошки преглед? Да ви кажам, искрено мислам дека со појавата на првите заби, запчиња кај детето, неопходно е одржување на оралната хигиена. Значи, како што детето од најмали нозе има менавика нели да се бања постојано, да, и така натаму, секако дека во склоп на тоа треба и да се земе четка и да се четкаат тие запчиња, во почетокот може би и без паста, а потоа како ќе осознае повеќе и да се четка со паста за заби и од најмали нозе детето да биде свесно дека оралната хигиена му предизвикува нешто многу подобро да се чувствува и
сигурна сум и убедена сум, слушајќи ги децата, дека тоа е навистина така. Инаку, мислам дека од моментот кога ќе може детето да почне да соработува, некаде околу втората година, веќе е време кога би требало постепено да почне да доаѓа на стоматолог. Меѓутоа, исто така, мислам дека доколку родителот пред се мајката забележи одредени промени во забалато и предходно, не е исклучок да треба да се консултира за одредени состојби со стоматологот и доколку спаѓа детето во високоризична група за развој на кариес, да се преземат соодветни мерки со текот на времето. Споменавме и тоа дека всушност понекогаш немањето доволно на свест за нашето орално здравје и занемарување каква е неговата состојба, тоа на некој начин значи дека комплетното наше здравје го занемаруваме, затоа што тоа што се случува во нашата уста е поврзано со нашиот организам. Понекогаш луѓето знаат да се жалат на главоболки или други проблеми кои што не ни помислуваат на крај памет дека се поврзани со проблеми кои што ги имаат во устата. Па би ве прашала, кои се можеби најчестите проблеми кои што ни се уваат комплетно на нашето здравје и во организмот, а може да бидат честопати поврзани со состојбата во нашата уста. Така. Значи, најчесто се разбира дека недостатокот на забите, односно болките во устната празнина кој што може да биде предизвикана било од забите, било од меките ткива, го невозможува нели џвакањето на храната, со тоа и голтањето, и секако дека први на удар во тој контекст, кога станува збор за нарушување на општото здравје, би дошле промени кои што може да настанат и нарушување на и појава на болести на гастроинтестиналниот тракт, од типот на чиреви и така натаму, или улкус, како се уште се вика. Значи, бидејќи, како што рековме, оралното здравје е дел од интегралното здравје, значи целокупното здравје, болестите кои што се наоѓаат во устната празнина ги афектираат и сите други органи, па така да покрај гастроинтестиналните проблеми, можни се и одредени психички проблеми кај пациентите, може би се поретки, меѓутоа сепак се јавуваат, бидејќи естетскиот изглед и како може да влие на самите пациенти, така што во некои од истражувањата кои што сме ги правеле во поглед на квалитетот на живеењето, има одредени тестови за тоа како пациентите се чувствуваат со губењето на заби. Верувајте дека одреден дел од пациентите, просто бевме изненадени кога рекоа дека тоа многу, дури една жена и се расплака за тоа колку влијаел изгледот, односно губењето на забите на нејзиниот секојдневен психички живот. Значи, покрај гастроинтестинални проблеми можни се и психички проблеми, особено во најмлада возраст, доколку се изгубат кај адолесценти, тие одбегнуваат да се дружат, значи тоа влие и на нивниот социјален момент и така натаму. Меѓутоа, она што е карактеристично, можам да споменам дека ризик факторите кои што се поврзани со појава на одредени болести се исти и за оралните заболувања и за, например, кардиоваскуларните заболувања, нели, консумирањето на алкохол и пушењето на цигари предизвикуваат, го забрзуваат појавата или ја влошуваат состојбата со подпорните ткива или влијае на појава на пародонтопатија, исто како што тоа е ризик фактори за појава на кардиоваскуларни заболувања. Исто така и појавата на диабетесот, консумирањето нели на шекери, рафинираните шекери, покрај тоа што предизвикува кариес, исто така може да доведе и до појава на шекерна болест. И слично. Така, значи, кога се грижиме за нашите заби, всушност се грижиме за целокупното наше здравје. Кажете ми, бидејќи предмалку споменавте дека честата контрола е причина за добро орално здравје и за навремено да се откријат сите оние состојби кои што ни се случуваат во устата и да се спречат сите несакани болести, колку често треба превентивно, не зборувам за оние кои што веќе имаат некој здравствен забен проблем, него за оние кои што превентивно сакаат и те навремено се вршат контрола со цел да ги спречат сите несакани последици, на колку треба да на колку време треба да доаѓат и да посетуваат стоматолог пациентите? Така, во принцип, доколку немаме одредени проблеми, не е некоја драматична клиничка слика што би рекла. Да. Доволно е, например, на 6 месеци да се посетува стоматолог во контролни цели. Исто така, контролни прегледи треба да постојат и кога имаме протетски помагала. Да. Не е точно да се каже дека доколку имаме некое фиксно протетско помагало,
од типот на мостови или некоја коронка навлака, како уште се вели, или пак тотални протези, дека со тоа сме завршили и повеќе нема зошто да се оди, значи, на контроли. Во кога имаме протетски помагала, значи мостови конкретно, би требало да се оди на 3 месеци во првата година на контрола, а понатаму може и на 6 месеци, односно секогаш кога има потреба пациентот за тоа. Зашто служат тие контролни прегледи? Бидејќи стоматологот треба во овие, при овие контроли да ја утврди оралната хигиена, бидејќи овој тип на надоместоци изискува зголемена контрола, бидејќи храната се задржува особено под телото на мостот, така што контролата, значи, на оралната хигиена, да се сугерира примена на специјални четкици или така наречени интердентални четкици со кои што би можело да се отстранува храната која што заостанува во овие делови на некој начин. Потоа потребно е да се контролира оклузијата, да се укажува на примена на одреден забен конец и така натаму. Што се однесува пак до тоталните протези, значи и покрај тоа што пациентите немаат други заби во устата, сепак необходно е да се има контрола и тоа по предавањето на овие протези, првите ден до два постојано да се следи, значи, каква е состојбата, бидејќи тогаш се јавуваат, нели, зголемен притисок на одредени делови, тоа доста често се случува, и да е идеално направена, нели, протезата, одредени притисоци може да предизвикаат болка во устата, а понатаму може еднаш да се јават, значи, секој месец во наредните 3 месеци, а понатаму може исто така на 6 месеци да се јавуваат за контрола, со што ќе им укаже стоматологот на кој начин треба да ги одржуваат овие помагала за да се продолжи нивниот век во устата, а истовремено и да се заштитат преостанатите ткива, бидејќи се наоѓаат случаи каде што и покрај тоа што имале во први момент болка од тотални протези пациентите, го занемариле тој момент, развиена е одредена хипертрофија и понатаму се присутни тие хипертрофии во устата, а се намалува болката, сепак тоа не е дозволено да имаме таква иритација во устната празнина. Да. Светските трендови, што се навистина се повеќе и повеќе ги има, наметнуваат такво темпо да веќе се поголем број на луѓе сакаат, ето така да се изразам, совршена насмевка. И често пати се случува на луѓето да им пречи бојата на забите, може би одредена форма на делот забите. И без разлика дали станува збор за здрави заби, а често пати е така, одлучни се дека сакаат да прават промени, кои што потоа пак може да значат, нели, намалување на квалитетот на забот и неговата состојба од здрав да се промени во можеби некаква поинаква, несакана. Чисто ме интересира вашето мислење. Можеби сте се среќавале со луѓе кои што сакаат токму тоа да го сторат, кои би биле вашите препораки? Дали сте за или против, како што се вели, твојот здрав заб никогаш не го менувај за никаков друг? Знаете како, во тој контекст постојат навистина различни размислувања помеѓу нас, да, колегите, и тоа не само во нашава држава, туку во светски размери. Јас ќе ви ја кажам примерот, бидејќи 3-4 месеци бев на престој во Холандија во рамките на Светската здравствена организација и некако подсвесно сакала или не ми делуваше таа школа каде што беа поборници на природни заби до крајот на животот. Значи, борбата за природно забало, без разлика какво е, тоа е карактеристика, нели, на индивидуалноста на пациентот и дека е тоа најдобро да се има во тек, мислам, во текот на животот. Додека спротивно на ова мислење има, нели, колеги кои што форсираат убав осмех, нели, убава насмевка и висока естетика. Значи, не е за обтужување ни тој момент, зависно и од професијата на тој што бара, мислам, пациентот. Има професии кои што навистина изискува да имаме убава насмевка, да имаме убави заби, или пак не може да бидеме стоматолози, а забите да ни бидат, нели, во лоша состојба. Така што сепак крајниот збор го има пациентот, односно неговата желба, и ние треба да постапуваме според неговите барања. Да. Така да нашите мислења се поделени, меѓутоа желбата на пациентот е на прво место. Така. Ние сме скоро пред самиот крај од првиот дел на емисијата Македонија денес. Кажите ми, како денот на оралното здравје, на обележување на оралното здравје, кој е
препораката на сите оние гледачи кои што ете се трудат секако да го одржуваат твоето орално здравје во добра состојба, меѓутоа и сите оние кои што можеби го занемаруваат овој дел од своето здравје. Имате ли некои препораки кои што ете би им ги поучиле, соучиле на нашите гледачи? Препораките би биле секако во склоп со најновите трендови кои што се во развојот на стоматолошката и струка и наука, а секако дека тоа се однесува на фаворизирање на превенцијата, на превентивните дејности, и тоа можам да кажам на генерализирана превенција, што значи дека превентивни активности во сите стоматолошки дисциплини. Што значи дека од најмали нозе децата би требало да бидат едуцирани, да кажам, на тоа како да дојде до спречување на појава на кариесот, кој што е карактеристичен во овој дел, нели? Потоа, а за тоа треба, нели, често да одат на стоматолог, да посетуваат, кој што секако дека ќе ги мотивира и ќе ги едуцира во поглед на оралното здравје, доколку необходно ќе примени флуориди, било да е тоа екзогена или ендогена примена на флуориди, се со цел да се зачуваат нивните заби, па потоа и превенција кај возрастната популација, односно возрастните пациенти, необходно е да посетуваат матичен стоматолог често, кои што пак имаат обврска и со исцрпни прегледи да согледаат доколку има одредени ранички во устата кои што би можеле да асоцираат на појава на орален карцином, што е многу битно навреме, значи да биде спречено. И секако за возрастната популација апелирам да одат исто така на чести редовни прегледи и контроли, и доколку имаат изгубено одредени заби, да си ги надоместат со одредени протески помагала, како би можело понатаму да нормално функционира нивниот стоматогнат систем, што би рекла. Токму на овој ден, Светскиот ден на оралното здравје, нас ни беше задоволство што имавме можност да разговараме токму на оваа тема, како да подобро орално здравје, и затоа тука сакаме да ви се заблагодариме за желбата да учествувате во оваа емисија и вашите размислувања и совети како стручно лице да ги споделите со гледачите на Македонија Денес. Ви благодарам и јас на поканата уште еднаш да бидам дел од вашата емисија. Така, ви благодариме. Ние сме пред самиот крај на првиот дел на Македонија Денес. Јана, колку ти се грижиш за оралното здравје? И дали често посетуваш стоматолог? Јас, според ова што го слушнав од докторката, можам да кажам дека веројатно најголемите грешки ги правам можеби кај исхраната, но во секој случај сум човек кој што сака да има добро орално здравје и се грижи за тоа. Така, ми се чини дека сите ние сакаме секако да имаме добро орално здравје, убава насмевка и правилно да се грижиме за тоа што ете денеска зборувавме за оралното здравје. Јас се надевам дека советите од нашата гостинка ви дојдоа добро, затоа што ете убаво е да се слушнат сите оние препораки кои што ги кажува стоматолозите и докторите во однос на тоа како да се грижиме за нашето здравје, затоа што честопати се случува и некаде и да погрешиме и можеби од недоволно знаење. Токму затоа и за таа цел имаме гости од областта на здравјето во Македонија Денес, секако за да ви соочиме на сите оние работи кои што ви се нејасни. Тука се одјавуваме секако до 12 часот, кога повторно се враќаме назад во студиото на Македонија Денес, каде што секако ги погледнете останатите содржини кои што заедно со тимото Македонија Денес ги подготвивме за вас. Знаете дека овој термин всушност во продолжение е резервиран за анализа. Овој пат тоа ќе биде анализата со нашата колешка Наташа Стојановска. Бидете заедно со нас.